Овој викенд ќе се одиграат натпреварите од 18-тото коло на ракометната Суперлига. Колото ќе биде отворено во сабота со три натпревари, в недела ќе се одиграат два, а ќе се затвори во понеделник. Во сабота од 14 часот Вардар како голем фаворит на домашен терен ќе се соочи со Прилеп во меч каде сосема јасно е дека триумфот ќе му припадне на Вардар, а пак Прилеп е речиси сигурен патник во плејаутот. Дерби дуел ќе гледаме на Бутел и Тиквеш, на две екипи кои се речиси сигурни во плејофот, а пак борбата ќе биде за петото место на табелата, а тоа ќе значи пренесување на еден бод во плејоф сегментот. Мечот ќе стартува во 18 часот. Исто така во 18 часот во Спортскиот рекреативен центар 25 мај ќе започне натпреварот меѓу Радовиш и Струга, каде Радовишани кои се значително засилени ќе бараат прва сезонска радост против Стружани. Ова ќе биде исто така еден израмнет и неизвесен дуел од долниот дел на табелата. Радовиш со поддршка од публиката ќе сака да дојде до прв триумф, а и за тоа итекако може да се надева, бидејќи ги врати искусните Ивица Илиев и голман Славија Паунов. Има уште неколку нови засилувања, а пристигнаа и странските засилувања. В недела од 17 часот Куманово на домашен терен ќе се соочи со Пролет во меч каде тимот на Пролет сака триумф против Куманово, кој пак на домашен терен е незгоден противник, но сега и засилен во однос на првиот дел. Еден час подоцна во Билинен извори започнува мечот меѓу Охрид и шампионот Еврофарм Пелистер. Дерби дуел каде Охриѓани ќе сакаат да го изненадат шампионот од Битола. Колото ќе се комплетира во понеделник со мечот меѓу лидерот Алкалоид, кој ќе биде апсолутен фаворит за голема победа против Бисинов од Велес, а мечот започнува во 19 часот.